Од 948.599 лица кои лани го сочинувале активното население во Македонија, вработени се 723.550, а 225.049 се невработени, покажуваат објавените податоци на Државниот завод за статистика. Стапката на активност во минатата година изнесувала 56,5%, стапката на вработеност 43,1%, а стапката на невработеност 23,7%. Во 2015 година стапката на активност изнесуваше 57, стапката на невработеност 42,1%, а стапката на невработеност 26,1%. Во вкупното работоспособно население над 15 години според економската активност и полот, мажите учествуваат со 61,3%, а жените со 38,7%. Од регистрираните 723.550 вработени, 555.894 се ангажирани во деловни субјекти во приватна собственост, а 167.657 во фирми со друга собственост, односно мешовита, задружна и државна.